Па, 20 години не се малце во оваа фирма. Јас потекнувам, значи, од такво семејство. Татко ми беше овдека исто директор во времето. И мислам дека оваа фирма има, значи, за напредок сега, поготово со Филип Морис, со производството. Работам 20 години во комерција, значи, како референт. И се надевам дека фирмава ќе биде една од најуспешните во, како што и беше во времето, во градов, а и во Македонија. Па мислам дека има иднина, има иднина, поготово сега со Филип Морис што сме заедно, ја мислам дека ќе има иднина. Од секогаш имало иднина, во Прилеп знаеме со тутуно, дека секогаш се откупува, ние сме едни од поголемите откупувачи, мислам дека ќе има барем светла иднина, убава иднина. И да си дочекам пензија нормално како и сите овдека. Јас работам по кареткар. И задоволен сум. Па, кој што нема, мислам да добија и тој ќе биде поубаво. Така. 31 година. 31. Па до сега ми е добро и така. Ова е прва награда што ја добиваш и рекоа колегите дека си бил најдобар во твојот сектор. Да, имам и златни добиени. Ето на 20. Скоро 32 години стаж имам, работам во холдинг, во секторот за логистика. Среќен сум што сум добитник на оваа награда за најдобар работник во холдинг и му посакувам на Тутунски комбинат барем уште 100 години да работи и да обстојува. Сепак сме ние фирма со педигре. Помалку сме и сега мора да се покриваме на две-три места еден да работи. Али среќни сме, редовно плата земаме, се е супер. Работно искуство имам 34 години. Чест ми е што ме избраат за најдобар работник. Желба моја и на вработените е да се зголеми производството и да имаме повисоки лични доходи. Сакам да искористам оваа прилика на сите тутунопроизводители, на сите вработени во тутунската индустрија, да им го честитам Денот на тутунските работници, да им посакам здравје, среќа и пред се беричет од оваа индустрија. Тутунски комбинат Прилеп во една скромна атмосфера сака овој ден да го одбележи со тоа што денеска ќе поделиме на еден наш вработен златник по повод 20 години од неговото работење од Тутунски комбинат и воедно тројца вработени од Тутунски комбинат од страна на синдикалната организација ќе бидат наградени со одредени парични средства за нивниот особен ангажман во делот на работата во Тутунски комбинат Прилеп. И да искористам оваа прилика да кажам дека Тутунски комбинат откупот на тутун од минатата реколта го заврши во целост, исплатени се сите тутунопроизводители, нашиот план зацртан од пред почетокот го исполнивме во целост и сме задоволни. Се покажа и она што го планиравме претходно, дека се работи за реколта со многу послаб квалитет од минатата година, но што е тука, не застануваме тука, со нашиот стратешки партнер веќе склучивме договор за продажба на целата реколта. Во делот на цигарената индустрија, цигарената фабрика, производството на премиум брендот Малборо го имаме секој месец во нашето производство, не застануваме тука, нашите развојни планови секој ден ги обновуваме и се надеваме дека во делот на тутунската индустрија во град Прилеп следува светла иднина. Во тек се и склучувањето на нови договори, до каде и како. Па негде сме во 90% завршени со таа активност. Очекуваме дека наредниот денови ќе имаме вкупната бројка која ни е зацртана за наредниот период. До сега каков е впечатокот во однос на минатите години, помалце, повеќе? Па да, тука сме, тука исто е како и претходните години. Отприлика број? Околу 4000 кооперанти и планот некој си околу 3 милиони килограми за наредната година, како што имавме и за минатата година.